Одбројувањето почна, најлудата ноќ само што не пристигнала, последни набавки, подготовки и се што следи за дочекот. Годинава што изминува, има ли пошто да се запамети и секако што очекуваме од 2013-та, зависно од профилот на граѓаните, такви очекувањата, но и оценките. 2012-та година ќе запамтам по моите обврски кои што ги има во текот на 2012-та, имам голем ангажман на факултетите и во средното училиште и се надевам дека 2013-та ќе ми донеси поголемо успехот. По успешното работење на ВМРО ДПМН. Кажете ми кои се вашите очекувања во наредната? Па по големи вработувања и се друго останато што не е решено. 2012-та година би ја запамтил по убави работи, не би размислувал за негативни работи. Да биде побоа посрекна по перикетма и материјално да бидеме малце побогати и стимулирани. Ке останам тука во Македонија, мислам дека ќе го запаметам тоа за цел живот. Да. Работа на мојот проект кој го правам тука. Јас сум режисер и тоа е се. И се надевам дека ќе уживам овде во Македонија колку што е можно повеќе. Разочарувачки. Мислам дека народот еднаш треба да свати. Една е вистина и ова Македонија мора да биде била е и ќе ни биде. Таа ни е една татковина. Да ни дај Господ памет, да знаеме кој е доброто, кој е лошото. И многу од нас, мака што се гледаме меѓу секој денно, има и во ниме некој, не знам што, работа за туѓи интереси. Нашите очекувања се градоначалникот Владимир Талевски да добиме. Со него имаме голем приход и граѓаните и градо Битола. Очекуваме буџетот што го донесува на Република Македонија, тоа е добра работа за народот, оти ке останеме без плати и без пензии, без социјална работа. Многу успешна година, со многу активности, концерти меѓународни, надпревари меѓународни, изработка на еден проект преку Европската Унија, со Крција за меѓугранична соработка. Да продолжиме само така. А од година исто така имаме планирано доста активности и се радувам што градоначалникот најави дека во година ќе врли акцент на културата и на спорто и се надевам дека ќе има повеќе пари. Нека не биде среќна. Абе, има и позитивни, ама доста има и негативни работи. Што знам што да кажам друго е. Што очекувате за наредната? Да биде ли подобро? Па добро. Имате ли некоја желба што би сакале да се случи? Е, како немам желба? Дома никој не се вработен, каква друга желба да имаш? Да се вработат младите, да има работа за младите. Не од некоја фамилија по 4-5 души вработени, од некоја ни еден. Поубо, поубо. Што се вашите очекувања за година? Уште поубо да биде. Како и секоја година, освен организираниот дочек по кафеани, кафиќи или домашна атмосфера, има и друга опција. Многу битолчани кои што немаат организирано како ќе дочекаат новата година овдека на плоштадот Магнолија заедно со Владо Јаневски и нели традиционалниот огномет ќе дочекаат новата 2013 година.